Добър ден, народни пратеници! Нещо да нема много от властта се поише от опозиция, ама 20 метри от тук е обратно, така да имаме равнотежа барем. Добро, бидеки я ми е оневозможена шансата да поставам прашање преку моите пратеници, они што су ги гласал во собранието, а е битно прашањето е денес да го поставиме тоа прашање тук. Пред два дена Државниот завод за статистика ги објави последните податоци за индустријското производство во Македонија и меѓу останатото првиот факт кој што може да пројди бегло е тоа дека и во декември имаше пад. Ние сме веќе толку навикнати да декември помалку или повеќе не ни очекувавме друго. Малку поинтересен поглед на тие податоци, званични, официјални од Државниот завод за статистика, покажува една слика што е најмалку речено катастрофа. Имено, декември беше 16-тиот поред месец на пад на индустријското производство во Република Македонија. Поред. Последен месец кај што имало мал пораст, август 2011. Се до денес, само пад. Нема можност за голема презентација. Еве а презентација. Камерите може да ја видат. Првата линија хоризонтална е нула, трендот е надоле. 16 месеци пад, веќе не е криза. Не е криза, тоа се неколку месеци. 16 месеци пад е катастрофа со преход кон катаклизма. Уште еден интересен податок, кој што се излекува тие податоци на Државниот завод за статистика. Како што владата многу често милува да споредува со ситуацијата пред нејзиното преземање власт, така и се споредени податоците. Значи имаме споредба декември 2012 година со просекот 2005 година. И знаете што? Денес индустријското производство во Македонија е за 2% пониско од 2005 година. После 7 години преродба во Сточе Кури надградена и проширена и не знам каква, реформите ќе победат. Трето место на Doing Business не знам што, ние се наоѓаме во ситуација да имаме индустријско производство пониско од просекот во 2005 година. За тоа е крајниот резултат од тие 7 години. Значи, едно дете да се родеше 2005-та, то денес во школу ке тргнеше. А ние седиме на истото место, дури сме и пониско, како економија. Е сега полека кон делот на прашањата. Во обичајниот одговор, кој што владата пред се премиерот го дава на ваквата состојба е да, тоа е така, меѓутоа е причината во Европската Унија. Цела Европа е во криза, мораме да бидеме и ние. Добро, навидум држи. Ајде да анализираме. Нашите податоци беа објавени на 29 јануари за државите членки на Европската Унија на 14 јануари. Има држави во Европската Унија кои што, кај кои што има пад. Меѓутоа, има држави кај кои што има раст, кај кои што има пораст. И таму е направена споредба со 2005 година. И поголем дел од државите во Европска Унија 2012 година се на повисоко ниво од тоа кај што биле 2005 година. Она што е уште поинтересно, новите држави членки на Европската Унија сите имаат пораст. И големите, Полска, шампион, меѓутоа и помалите, Естонија, Литванија, Летонија и Словенија во последните месеци почна се приближува кон раст. Значи, не е причината во Европската Унија. Не е. Може да биде делумно, ама дефинитивно не го објаснува целиот пад.
Второ објаснување што го дава владата е, ние инвестираме во градежниство со теза, тоа потикнува 26 стопански гранки, индустријски гранки поточно. Ако потикнуеше 26 од 35 постојни, како тоа стапката паѓа надоле, како што ја видовме? Значи дека инвестирањето овакви фалусоидни и кисерасти објекти не го решава проблемот. Она што владата го прави, значи е си бара алиби и во меѓувреме се задолжува, нас не задолжува, за да одржи привиден мир. И моето прашање сега е следното. Првиот дел е, дали има некое друго објаснување некој од владата за тој пат? Да го чуеме. Тие двете што ги кажуват не држат. Кое е реалното објаснување? И уште по-битното прашање, има ли било каков план што ќе се прави во иднина? Било каков план што ќе се прави во иднина? Владата нема план, она си бара алиби дека не е крива и ништо не размислува што да прави. Ние треба да прашаме, има ли план за излез? Ако мисли дека треба да го дебатираме негде поотворено, еве има и покана, можеме да дебатираме кога сакаат. А јас ви благодарам на вниманието.